Република Северна Македонија е еден од основните столбови на државноста која во изминатите 30 години прерасна во професионална и високо обучена армија, докажана и ценета како во државата, така и надвор од незините граници. Со спроведувањето на реформите, постигнувањето на необходните стандарди и рамноправното учество во мировните мисии, армијата даде значаен придонес за членството на Република Северна Македонија во НАТО. Составот на батальонот за почести со државното знаме на Република Северна Македонија, предводен од мајор Дејан Величковски. Во духот на гардиските вредности, чест, храброст и посветеност, гардистите ја прикажуваат својата мотивираност и слоганот «Вечна светлина». На единиците од Народно-ослободителната борба на Македонија, заедно со војните знамења на единиците на армијата, кои го представуваат историскиот континуитет на борбата за самостојност и независност. Ешалонот го предводи капетан Степан Димитровски. Пешадински батальон од првата пешадинска бригада, армиските Скорпи, предводени од командантот подполковник Стојанче Костов. Батальонот представува основно јадро на лесната пешадинска батальонска група, која е наменета за извршување на операции предводени од НАТО. Ешалонот на третиот пешадински батальон од првата пешадинска бригада, армиските Леопарди, предводени од командантот подполковник Изеир Ејупи. Батальонот поседува високо ниво на борбена готовност и постигнува исклучителни резултати во обуката за што сведочат бројните признанија и награди. Батальонот на војната полиција, предводен од командантот подполковник Кире Николовски. Единицата е опремена и оспособена за извршување на задачите согласно нивната мисија во најразлични временски и земјишни услови.
Батальонот успешно има извршувано бројни војно-полициски задачи и учествувал во мисиите во Афганистан, Босна и Херцеговина, Ирак и Косово. Ешалонот на ренџерскиот батальон, предводен од командантот подполковник Ментор Саити. Армиските ренџери се препознатливи по широкиот спектар на задачи кои ги извршуваат, како и по сложената и специфична обука. Оспособени се за извршување на задачи во сите временски услови, на копно, во воздух и вода, што како единица ги прави да бидат дел од елитата на армијата. Ешалонот на припадниците од батальонот за специјални сили, познати како волци, предводени од командантот подполковник Оливер Зариоски. Мисијата на единицата е да планира, организира и изведува специјални операции во сите временски и земјишни услови. Волците својата храброст и посветеност ја докажаа во операциите Слобода за Ирак во Ирак и Феникс во Афганистан. Од воздухоплови на армијата на Република Северна Македонија, составена од транспортни хеликоптери Ми-8-17, хеликоптер Бел 206Б, авиони за обука на пилоти од типот Злин 242Л. Формацијата на воздухоплови ја предводи подполковник Феми Јумани. Настапуваат лесни оклопни возила Кобра, наменети се за транспорт на жива сила со јачина од едно одделение за извршување на војно-полициски задачи и обезбедување на високи војни раководители. Опремени се со оклопна купола и вооружени се со митралес со калибар 12,7 мм. Хермелин, наменети се за транспорт на жива сила со јачина од едно одделение и за борбена поддршка на пешадија во борба. Опремени се со оклопна купола и вооружени се со митралес со калибар 7,62 мм. Настапуваат лесни оклопни возила Хамви. Наменети се за транспорт на жива сила, со јачина, борбен тим или група и за борбена поддршка на специјални единици и воена полиција. Опремени се со оклопна купола и вооружени се со митралес со калибар 12,7 или 7,62 мм.
наставуваат возила камби со интегриран систем за врски. Системот за врски е наменет за обезбедување на непрекинато функционирање на командувањето и контролата во армијата. Опремени се со напредна комуникацијско-информацијска опрема и овозможуваат интеграција на радио, радиорелени, сателитски и жичани врски со информатичката мрежа во армијата. Настапуваат возила Ford Super Duty со специјална опрема за биолошко и хемиско извидување и деконтаминација. Опремата е наменета за работа во теренски услови, за детекција на хемиски отрови и други опасни материи, како и за деконтаминација и дезинфекција на луѓе, опрема и земјиште. Следуваат возила Хамер со диверзантски чамци Зодијак. Диверзантските чамци се наменети за транспорт на специјални единици до 10 лица, како и за извршување на наменски задачи на специјалните сили, пребарување, спасување, евакуација и физичко обезбедување на вода. Возила Беко со хаубици од 105 мм. Хаубиците се наменети за огнена поддршка на маневарските единици и неутрализирање на непријателските сили и објекти на далечина до 11.000 метри. Следуваат инженерски возила и инженериски машини. Влечниот воз БМЦ е натоварен со инженериската машина натоварувач и мала комбинирана инженериска машина со повеќе приклучни алатки. Влечниот воз Ивеко Евротракер е натоварен со инженериска машина копач, наменета за изработка на сообраќајници и за солништа за борбени и неборбени возила. Само истоварувачите Рено и Веко наменети се за превоз на градежен материјал со можност за истовар од три страни. Поддршка на единиците на армијата. Возилата ДАФ и БМЦ се наменети за извлекување и влечење на неисправни борбени и неборбени возила, како и за останати манипулативни работи со помош на дигалка. Санитетски возила Мерцедес наменети се за медицинска евакуација по земја на повредени и заболени лица со капацитет до 2 легла.